Здружението на пензионери од Кочани во саботата на пригодна свеченост го даде во употреба шестиот пензионерски клуб во населеното место Тркање. На свеченоста присуствуваа пензионери од ограноците на пензионерската организација од општината и пензионери од ова кочанско населено место. Во оваа населба, во ово село има негде околу 150-60 пензионера. На нив беше одамна желба, они се имаат формирано посебен огранок, ние го формираме за право. И одамна желба имаат да имаат некое место, некое катче каде што ќе може да дојдат и како пензионери да се видат, да погледнат телевизија, да прочитат штампа, да добијат одредени информации, да на еден начин да се дружат, да го поминат слободното време во некое наше катче пензионерско. Ние не, пошто и на повеќе места такви активности направивме, али не го заборавиме и Тркање, и со помош на локалната самоуправа, гледате, оти просториите се одлични, беа за овај доста руинирани, меѓутоа и луѓето помогнаа за околината да ја средат и ние направивме напори да се тоа се среде заедно. Пензионерите беа најзапоставената категорија на луѓе, иако се тоа наши сограѓани кои што го поминале целиот свој работен век во интерес на градот Кочани. Појдувајќи од тие основи и јас се заложив уште од првиот момент да заеднички ги решаваме проблемите кои што ги имаат пензионерите. Тоа е категорија на луѓе кои се така скромни, кои што нивните барања се така мали, а доприносот може да биде мошне голем заради тоа што имаат едно богато искуство и беше запоставено на страна. Благодарение на тоа, ние, еве, шести клуб го отвараме овде во селото Тркање и соработуваме на сите нивоа, на сите полиња со пензионерите. Тоа е определба и на нашата влада, на владата на премиерот Никола Груевски, тоа е определба и на нас како локална самоуправа. И тоа ќе продолжиме понатаму. Значи, не работиме само на зборови, туку работиме практично. Здружението на пензионери од Кочани деновиве пензионерски клуб отвори и во општината.